Почитувани, во Македонија се случува грубо нарушување на изборниот законик, со што се придонесува кон нефер изборен процес. Свесни дека ќе бидат поразени, имаме серија прекршувања и злоупотреби на изборниот законик од страна на СДС. Претседатели на неколку општински изборни комисии се во првите редови на партиските митинзи на СДС низ државата. Значи, оние кои се задолжени да ги водат изборите, Државната изборна комисија, впрочем, се партиски војници на СДС, што е во спротивност на законот. Државната изборна комисија се прави нема, а на ваквите случаи обвинителството молчи. Пред само недела, претседателот на Општинската изборна комисија од Кратово беше во првите редови на конвенцијата на промоција на кандидатот за градоначалник на СДС од Кратово. ДИК не превзема ништо за да ја санкционира ваквата активност. Недела дена подоцна, претседателот на Општинската изборна комисија од Кисела Вода, Томо Мојсовски, на слики објавени во медиумите го гледаме како врши теренски активности за СДС во Кавадарци. Претседателите на општинските изборни комисии се бираат од редот на службеници на државната администрација под претпоставка дека ќе бидат независни и непристрасни во своите активности за време на изборниот процес. Оттука и сомневањето за начинот на распределбата, но и водењето на целокупниот процес. Тука имаме јасни докази дека се крши законот и се прави партиско агитирање од страна на членови на општинските изборни комисии во полза на СДС. ВМРО-ДПМНЕ ја повикува ДИК веднаш да ги санкционира сите овие случаи и да обезбеди барем минимум услови за нормален изборен процес. Имаме беззаконие пред нашите очи. Предпладне организираат избори, попладне партиски агитираат за СДС. Ова е драконско мешање на партијата и државата и поништување на законите. Заев, Спасовски и Шекеринска имаат полна уста со заложби за фер избори, а на терен партијата ја окупира државата. Бараме реакција. Законите мора да почнат да важат во државата и да се применуваат дословно за сите. Ви благодарам за вниманието.